Фактите не говорат баш така. Туку сте дете на еден од директорите кој што одвел фирма во стечај. Заради тоа што Здравко Спасов беше директор на Треска. И да се прикажувате како жртва, а уствари да не сте жртва во однос на ова, сега ми станува јасно на мене, ама ќе и стане и на македонската јавност, како е да се излегува со аргументи колку вие жалите за стечајни работници како дете на стечаен работник, меѓутоа сега треба да кажете како е да бидете директор кој што ќе одведете у стечај толку и толку фамилии во Република Македонија и денеска пак да се повикувате на нивна несреќа без при тоа да го решавате проблемот на стечајните работници.